Добро, почитувани. Артан Груби ја вработил снаата на Ислам Абази, јавниот обвинител за организиран криминал, Шпреса Абази, како помлад соработник во неговото министерство. Ова е документот од 4 април 2022 година, одлука потпишана од Артан Груби за вработување, каде што на третата страница е името на снаата на Ислам Абази. Оттука, Шпреса Абази експресно преминува во Агенцијата за електронски комуникации, каде што е вработена како советник за одговор на компјутерски инциденти. Ова се јавни податоци, објавени на страницата на АЕК. Почитувани, директор на АЕК е Јетон Акику, познат и како зет на Невзат Бејта, човекот со кого што Абази, како вели, има случајни фотографии, исто како што има фотографии со фамилијата на Али Ахмети. За потсетување, сопругата на Ислам Абази од 23 мај годинава е нов обвинител на Основното јавно обвинителство Кичево. Па, почитувани, има ли сѐ уште некој што верува дека Ислам Абази ќе покрене, иницира истраги за скандалите, аферите, богатењето, самоволието на Артан Груби, на семејството Ахмети, кое што без денар стана сопственик на 40% од милионската сделка со Равија, за Рамиз Мерко, кој што со 30 кривични заврши на црната листа? Ислам Абази е нем пред фактите за криминал, па дури и ја прекина комуникацијата со Државната комисија за спречување на корупција. Потсетуваме дека за изборот на Абази, кој што од непознат обвинител со тајно гласање беше избран за јавен обвинител за организиран криминал и корупција, реагираше и меѓународната заедница. Оттука, секому му е јасно дека зад декларативните изјави на Артан Груби и на Али Ахмети за барање сеопфатна истрага за ДУИ стои сигурност дека ништо нема да биде преземено. Почитувани, секој ден има нов коруптивен скандал, секој ден испливува нов криминал поврзан со владата и владењето на ДУИ. Македонија тоне во криминал и корупција, а институциите се однесуваат како партиски штабови на ДУИ, додека СДС ги поддржува само и само за ден повеќе на власт. Само избори се спасот. Ви благодарам.